За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите јунешко во сос од копар. Во тенџере на оган со вода го ставаме месото да се опари. Морковот го сечеме на покрупни парчиња. Главицата кромит ја сечеме на покрупни парчиња. Во друго тенџере на оган со вода ги ставаме коцките за да свариме супа. Тенџерето со месото го тргаме од оган. Го вадиме месото од тенџерето и го сушиме со гујнска крпа. Потоа го ставаме месото во тенџере на оган. Во тенџерето налеваме од супата. Ги додаваме парчињата кромит и моркови. Зачинуваме со мелен бел бибер. Додаваме копар. Промешуваме. Тенџерето го покриваме со капак и оставаме месото да се вари 50 минути. Го тргаме тенџерето од оган. Со лажица решетка го вадиме зеленчукот од тенџерето и го ставаме во блендер. Во блендерот додаваме и супа. Потоа го миксаме зеленчукот. Измиксаната смеса ја додаваме во тенџерето со преостанатата супа. Течноста пак во која се вареше месото ја додаваме во тенџерето со супата. Го ставаме тенџерето на оган. Во тенџерето ги додаваме оцетот и шеќерот. Го ставаме брашното во длабок сад. Додаваме од млекото. Мешаме со жица. Размешаното брашно го додаваме во тенџерето на оган, постојано мешајќи со жицата. Потоа во тенџерето го додаваме и преостанатото млеко. Во тенџерето го додаваме путерот. Мешаме со жицата. Месото го сечеме на парчиња. Од едната страна на чинијата за сервирање ставаме од претходно обарената боранија. Од другата страна на чинијата скалесто ги сервираме парчињата месо. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Со црпалка парчињата месо ги преливаме со сосот од копар. Украсуваме со листови целер и еден шери домат. Наросуваме со копар. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 80-ина минути.